Најновото дело на Сречко Граовац е куќа направена од трупци, односно така наречена брвнара која е изработена од трски. Ова е уште еден предизвик за Граовац, кој веќе 40 години се занимава со изработка на макети од шкорчиња, дрвца и трски. А најинтересно е тоа што тој самиот е и архитект и дизајнер на уметничките дела. Најновото дело, односно брвнарата, ја работел околу 3 месеци. Па ова презентација е тие што се така наречени брвнари, од куќи направени од трупци. Се има ги по цел свет. Ова јас во еден каталог на Дом интернет, на Балканот ги има тие се. И ме така влече, интересира ме. Па онако работи се кога има слободно време. А инаку материјал, колку се гледа код кое дрво. Ама од тоа е трска направено. За среќа оваа година не е палена, значи останало е, може да се избере, да се насече и да се, зависи од димензијата, како што, колку треба дебелина се да биде, тоа се цепе, подлога се направи и се лепе постепено едно по едно. Ако се за некоја порачка нешто работи, за побрзо време може да се направи, за, ајде да речеме, за месец дена. А вака месец, два, три, врти се по неа, кој слободно да. Тој претходно има изработено шест православни црковни храмови во Македонија и во другите европски земји. Па со ова од март месец почна да ги правам, ова е втора, а инаку со овие што правам цркви, манастири од шкорчиња више 40 години со тоа работа, постепено, кога има слободно време. Макетите ги работи во слободното време, но како што вели тој, доколку се појават заинтересирани поединци и институции да ги откупат неговите дела, ќе работи повеќе и би бил попродуктивен. Се надева дека во наскоро време ќе добие поддршка од локалната самоуправа да организира изложба за да може да ги промовира своите дела и пред пошироката кочанска публика.